На анкета правиме, ако може. На тема политиски час, корона, почитуваа ли се мерките, треба ли? Како е во Берово ситуацијата? Е? Каква е? Лошо е, не гледаш ли, не носат маски, а? Заврти камерата на там. Ја, кој носи маска? Сами, дека има полиција. Е. Добро, што треба во таа насока според вас? Ке па ја и полицаецот, сними го и него там. Е? Да, он носи маска, ама оние никој не носи. Ваше мислење, дали е оправдано еве политискиот час што повторно се воведе? Море треба цел ден. Нон-стоп да има политиски час. Ти два, три недели. Па мислам добро е, ама треба и преку ден да има. Луѓето почитуваат ли ги мерките? Почитуваа, да. Во мнозинство почитуваа. Сега за секој, секој за себе одлучува, не може да кажеме. До кога мислите дека ова ќе трае? Па, една мислам, година веќе. Една година и уште една сигурно. Да. За вакцината нешто да кажете, кога би имале можност, дали ќе ја примите? Вакцината, да, да. Која според вас е најбезбедна? Здравствен работник и ги почитувам правилата и одлуките на министерството и на министерот и мислам дека од било која вакцина што е набавена, оти е добро. И треба сите да ги почитуваме мерките и да се вакцинираме. Тоа е мое мислење. Супер, супер, супер. Секој има свое мислење. За политискиот час, што мислите, дали ги почитуваат граѓаните доволно мерките? Не, не сам излегувала и не знам. За вакцините, доколку би имале можност, дали ќе се вакцинирате? Да. Политискиот час, ваше мислење, дали е во ред од 10 до 5, како треба, што треба? Треба и порано. Треба и порано. Чим се вирусот накачува, чим има заболени, треба и да се од 7 сатот треба да е, од 19 часот до Беровци почитуваат ли ги мерките? Почитува, веќином почитува. За вакцината нешто да кажете? Ако дојде, Ако дојде, ќе се вакцинираме, нормално. А, нормално. Тоа вирус. Некоја друга природна вакцина тука беше актуелна во Берово? Користите ли од таа, од домашната? Не, не користам. Домашна ракија, природната ракија. А, ден е многу лошо. А, вечер, ама колку има ефект, тоа се покажува. Околу вакцинацијата, ако дојдат вакцини, ќе се вакцинирате ли? Па, нормално. Ние сме у тие години да мораме. Дали Светофов Берово ги почитува мерките? А, е, тоа не би можела многу да кажа, оти слабо се движи. Добро. Вие, чика, на кратко? Исто сме, исто. А, исто. Добро, ако може, нема кажете веза, може, за политискиот може. час што мислите, дали е во ред од 10 до 5? Па и во ред е. И треба да има, затоа што и многу има заразени. Треба да се почитува. Граѓаните на Берово дали почитуваат? Па, толку не излегуваме, пошто сме по години, старите се попридржаваат, отколку младите. Кога ќе пристигнат вакцините, ваше мислење, дали би се вакцинирале? Ќе размислиме.